Благодарам за репликата, колега координатор на пратеничка група на СДСМ, да се коригирам за претходно. За да бидеме појасни, во вашево излагање или реплика рековте дека, да симплифицирам, владата претходна на ВМРО-ДПМНЕ со тоа што ги пребацила ингеренциите, а не ги фискално поддржала општините, и блок дотациите биле 60% од она што реални трошкови имале општините во делот на образование. Така е. И генерално и за други ситуации. Ама ова е контрадикторно со она што вашиве колеги претходно го збореа. И сега, дали долговите на општините настанале заради оваа ситуација и виновна е владата на ВМРО-ДПМНЕ, или долговите на општините настанале заради лошото работење на градоначалниците на ВМРО, како што овдека мафтаа со хартија вашиве колеги? И таа контрадикторност мора да си ја договорите во пратеничкава група, очигледно имате големи несогласувања. Е, сега, рековте, само една секунда, дека се откажале општините од приходите за угостителите во 2020 година. Тоа е супер, тоа е добро. Знаете што е лошо? Што ќе се откажат и оваа година. Затоа што економијата е на шкрги. И тоа е проблем. Благодарам. Благодарам.